Благодарам, јас само накратко. Точно е тоа дека нема питка вода за пиење и е во програмата на градоначалникот, но мора да признаеме дека општина Лозово е мала општина и нема доволно средства финансиски да го издржи тој финансиски товар. И овој амандман кој што практично сте го превзеле од минатото кога јас поднесував амандмани за општина Лозово, е превземан во програмата на владата и ова ќе се направи во идниот период. Мене друго нешто ми е интересно, што за општина Лозово се заинтересиравте сега после 7 години, а никаде ве немаше тие 7 години барем минимално нешто да се вложи или да вложите во таа рурална општина, но затоа пак, што е многу симптоматично, деновиве го слушам кандидатот, кој кандидат сте го истакнале за повторно да биде градоначалник на општина Лозово, е лицето кое што беше славно, под наводници, по медиумите заради мобинг на вработени жени и заради, мислам дека има и веќе пријави кривични и е осуден. Толку ли паднавте на дното да немате собствен кандидат кој што нема такво црно петно? Јас ветувам дека и градоначалникот и оваа влада, сите проблеми кои што ги има општина Лозово ќе ги реши, бидејќи доволно чекавме 7 години вие да ги решите. Мислам дека со кандидатот за градоначалник што сега сте го истакнале, кој што повеќе е во Германија отколку во Македонија, кажувате се. Практично кажувате и колку ги цените жителите на општина Лозово, колку воопшто допрел гласот на јавноста во тоа време кога беше и има пресуда за мобинг и вработените внатре, колку го цените гласот на јавноста и времето ќе каже, и резултатите од изборите ќе си покажат се. Благодарам.